Продолжуваат внатрепартиските превирања во ВМРО ДПМН околу тоа дали Христијан Мицковски треба да остане председател на партијата. Градоначалникот на општина Илинден Жика Стојановски преку соопштение пишува дека ВМРО ДПМН има капацитет да раководи со институциите, но дека се потребни промени внатре во партијата, бидејќи како што вели, партијата изгубила на три изборни циклуси поред. Општина Илинден е пример дека ВМРО-ДПМН знае и има капацитет да ги води институциите и да работи за доброто на граѓаните. За да ја добиеме таа можност, мораме најпрво да им прикажеме на граѓаните дека сме сериозна структура која води конзистентни политики за добро на државата. Затоа, време е за вореден конгрес на кој што ќе избереме ново раководство кое што ќе го врати ВМРО-ДПМН на победничките патеки. Но Обштинскиот комитет Илинден на Фейсбук напиша дека се оградува од ставовите на градоначалникот, велејќи дека истите се водат од лични интереси и против политиките на партијата и комитетот. Од седиштето на ВМРО-ДПМН пак порачаа дека нивниот фокус е ставен врз борбата против актуелната влада на Зоран Заев. Го кажавме нашиот став вчера, нема што да додадеме. Наш приоритет е борбата против катастрофалното владеење на Заев, кое е грабеж на народот и државата. Се друго е помош за Зоран Заев. Градоначалникот Илинден Стојановски беше еден од функционерите на ВМРО-ДПМН кој вчера присуствуваа на пресконференцијата пред седиштето на партијата, каде беше побарана оставка од Мицковски и беше упатен апел за свикување на вореден конгрес за избор на нов партиски лидер. Вела дека Мицковски треба да го исполни своето ветување и да поднесе оставка, бидејќи изгубил на изборите. И од СДСМ настојуваат Мицковски да се повлече, нарекувајќи го неодговорен и политички незрел.